По подолга пауза, владеачката партија направи кадровски освежувања во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. На местото на досегашниот вршител на должноста Влатко Минов за раководител на Одделението за координација, подрачна единица Кочани при ресорното министерство, е наименуван Јордан Димитров, шумарски инженер и магистар по економски науки. Димитров на оваа функција доаѓа со желба да бидат решени поголем број прашања кои се присутни во земјоделството. Активности ќе се движат во развој на земјоделието, спроведувањето на плановите и проектите што ги има Владата на Република Македонија во делот на зголемување на површините со ориз, зголемувањето на исплата на субвенциите. Исто оваа прилика би кажал дека левиот магистрален канал ќе биде со помош на владата, веќе се работи, ќе се овозможат нови 300 хектари за наводнување и се надевам дека ќе излеземе во сусрет на граѓаните на општина Кочани во делот на сите проблеми што се јавуваат во земјоделието, со секторот, со подрачната единица и сметам дека ќе имаме добра